Скопје има микроклима, иско лето, Кочан зима, градски ѕиди, голи брда, сино небо, земја тврда. Лепи сол, една од најимпресивните македонски етно, џез, рок групи. На најубав и најреален начин ја претставија душата на Скопје и Скопјани. На песнава се потсетуваме на денот на 60 годишнината од скопскиот земјотрес. Скопје има славни мала, Дебар мала није шала. Скопје јава брзо конче, а бре момче Македонче. Као на стражи, чувам ноћ од будних. Ја сам само један од синова блудних. Групата Лепи сол ја основаат Бодан Арсовски и Влатко Стефановски во 1976 година. Првите снимки им се Етида број 3, Деветка и Песна за нас. На Младинскиот фестивал во Суботица ја добиваат првата награда, а потоа настапуваат како гости на Бело дугме на легендарниот концерт Хајдучка чешма. Ја нисам твој, ја нисам твој, мене место не држи. Од деби албумот Лепи сол како хит се издвојува песната Нисам твој. Набрзо избиваат на врвот на југословенската сцена. Следи нивниот втор албум со Абер дојде Донке, а во 1978 година се прогласени за група на годината. На почетокот на 80-тите години компонираат музика за театарски претстави. Го издаваат винилот Бесконечно, во кој е обработена народната песна Ајде сонце зајде. Ајде сонце зајде. Од Калабалак се издвојува една од најдобрите теми Бистра вода. Десетгодишната кариера ја одбележуваат со објавувањето на плочата Звучни ѕид со темите од Бушава азбука, Ослободување на Скопје, Среќна нова 49-та, Диво месо. Во 1987 го снимаат култниот албум Као какао, едно од најзначајните музички дела во екс-југословенската дискографија. Све е. После три години е издаден албумот Путуемо со хитот Чукни во дрво. Чукни во дрво, вистина е, надвор е пролет, живи сме. Го издаваат двојниот албум Антолоџи и ја реализираат својата последна турнеја низ Хрватска, а последниот концерт пред раздружувањето ќе го одржат во Солун. Еве, после 10 години свечано можам да ви најавам Лепи сол, повторно. Во 2006 година, Лепи сол повторно се враќаат со концерти низ Македонија и на просторот на некогашна Југославија. Ја снимаат Распукала шарпланина и го издаваат двојното CD 30th Anniversary Tour Live in Macedonia.